Денес по девети пат го одбележуваме часот на планетата Земја, кој што го одбележуваат повеќе од 170 земји во светот. И тоа го правиме на начин како што доликува. Засадивме 20 млади садници на овој дел во околината на Прилеп, што го одбележуваме часот на планетата Земја. И ова во иднина ќе представува парк на планетата Земја. Ова сакам да испратам еден апел до граѓаните на Прилеп. За во иднина екологијата да биде што позастапена во нашиот дел на градот, Општина Прилеп и Локалната самоуправа, заедно со комуналните предпријатија од нашиот град, ќе се трудат за подобра животна средина, за чист, незагаден воздух, чиста вода за пиење. Исто така сакам да упатам апел до сите граѓани од нашиот град да се изгаснат сијалиците, да ја намалат потрошувачката на електрична енергија, што укажува на фактот дека како ресурс имаме помалку ресурси за овој за одржување на екологијата воопшто во светот. Ние младите на Црвен крст се вклучивме во акцијата со која го одбележуваме денот на планетата Земја за садувајќи дрва во новиот парк на планетата Земја. Целта на ова е подигнување на еколошката свест кај граѓаните.